Кристмас маркет годинава за прв пат ќе се реализира во Штип по примерот на големите европски градови. Започнува на 20 декември на шеталиштето Ванчо Прке, каде ќе биде поставена голема бина, а ќе се представат и познати музички имиња. Дедо Мраз на најмалите ќе дели пакетчиња, ќе се слушаат познатите новогодишни песни, а повозрасните ќе имаат можност да уживаат со греана ракија и греано вино. Саботата целодневно е резервирана за децата со шоу перформанс за деца, дополнително со аниматори, жонглери и слично. Во недела на шеталиштето ќе помине и 5-метарски џин робот. За прв пат во историјата на градот ќе имаме музички хепенинг, ќе имаме Крисмас маркет, каде што за први или сме први во Македонија. Драги мои, мислам дека пред неколку години во Скопје се случи тоа, но помина така што помина и оттогаш не се има случено. За прв пат во внатрешноста или во град надвор од Македонија, во Штип ќе случува Крисмас маркет, по репер на големите европски градови, како што се Будимпешта, Букурешт, Виена, Прага, Амстердам, Франкфурт и така натаму и така натаму. Идејата започна од едноставен разговор со градоначалникот, затоа што градоначалникот сака секогаш нешто ново да се воведе во Штип. Зборевме дека Штип е голем град, моментално град кој што е центар на Источна Македонија, и сакаме да направиме нешто кај што луѓето ќе ги изближиме. И луѓето за празниците најчесто шират љубов со најблиските, заедно се дома, на ручек, вечера, и некако мислам дека се тие празници што инспирираат љубов и најчесто празници кои што сме дома заедно со нашите најблиски. Освен Крисмас маркетот, пред новогодишните празници во Штип ќе се дочекаат во пријатна и незаборавна атмосфера, која ќе започне на 7 декември. Градот ќе биде целосно украсен, на шеталиштето ќе има ѕвездено небо, а програмата ќе заврши со македонска староградска музика. На самото шеталиште ќе бидат поставени неколку типски објекти, кои што ќе бидат закупени од трговци, на кои што објекти ќе бидат изложени предновогодишни намирници. Ќе има богата музичка програма, почнувајќи од 7 декември. Ќе бидат вклучени дечињата од предучилишна, од училишна возраст, многу здруженија, многу музички имиња, а она кое што сакаме да го споделиме со јавноста е дека една недела ќе имаме и Крисмас маркет на самото шеталиште во рамки на предновогодишната програма која што ќе се организира. Повеќе од 1 милион денари се одвоени од буџетот на Општина Штип за организација на Крисмас маркетот.